Цела Македонија, онака срдечно, како што го правиш тоа 4 години наназад, што се вели, како фаќач на крстот во водите на Охридското езеро. Цела Македонија, овие дена посебно се славе, значи посебно во Охрид, водици и утре здравје Свети Јон, пошто ние утре исто во 2 сатот по план не имаме капење за денот на, рибарите во местността Сараиште, каде што утре ќе се фрля 9 буриња организирани од Сдруженијето, во кој во едно само ќе има црвено вино и среќниот фаќач ќе добија солидна парична награда. Последниве 2 до 3 години господинот Ерван Фуере прв испливаше до тој едно буре, па годинава Сдруженијето направи нов новитет, фрля 9 буриња во кој во едно само ќе има црвено вино. Сакаш да ги поканиш сите наши гледачи на овој настан, сите кои што ќе бидат во можност да бидат во Охрид и утре? А, да. Така. Голем поздрав до Охрид. Сите хотели моментално во Охрид. Денес, утре, ќе ме спуштено цените по 8 евра на соба. За сите присутни и сите ресторани, кафичи и кафани даваат 30 до 50% попуст. Тоа значи со други зборови? Да го направиме овај празник, така? Балкански. Така. Голем поздрав до Балканскиот Ерусалим. Пренесете поздрави од оваа екипа овде што се собрала на заеднички ручек до сите верници таму меѓу кои се ногиете и вие во овој момент. Ете, тоа беше Јован Рилковски. Видовме инсерти од тоа како тој го фати крстот. Си спомна малку за изминатата година и сите тие 4 години кога го фаќа крстот, како го следи среќа. Тебе, што те следеше изминатата година? На вистина, беше посебно среќен, ти одеше посебно во сите области од живењето? Па да. Моментално, најголема среќа, ќе повторам во мојот живот, е малата керкишка Теодора. Се има година и 4,5 месеци. Значи, целокупното моје слободно време е прекупирано со незе. Здравје, здравје во целокупната моја фамилија имаше хармонија и љубов. И исто така сакам да кажам дека минатата година по неколку месечна пауза од пливањето можам да истакнам дека и тоа е моја голема љубов. Се вратив на тренирањето и на настапите. Што имав можност минатата година како тренер да бидам на еден од пливачите на маратонскиот маратон, на кој настапам веќе неколку години. И која видов таа борба со водата, со другите пливачи, се врати тоа, сватив дека ми недостасува многу пливањето и посакав да се вратам. По напливањето се вратив, нормално, голема поддршка имам од мојата сопруга, за која сум благодарен, на вистина имам големо разбирање, бидејќи и она била самата спортист и знае како може да недостасува нешто на човек што сака многу да го прави. Минатата година имав само настап на еден маратон од Светскиот куп во Дубај, тоа беше. Значи, не бев многу подготвен, почнав да тренирам, се вратив. Оваа година планирам да настапам на сите маратони од светската серија на Фина Гран При серијата. Се надевам дека Господ ќе даде да бидам добар и да остварам добри резултати. Исто сакам да кажам, оваа година најдов на луѓе кои имаат разбирање и пред се знаат и сваќаат дека најголема амбасадор на една држава може да биде спортистот на таа држава. Поздрав и до нив, пред се до градоначалникот на Скопје, господин Коце Трајновски, господин Стефче Јакимовски, председател на Община Карпош и председател на Община Кисела Вода, господин Марјан Ѓорчев. Исто значи, тука... генерално, да? Минатата година ќе ја запаметиш по тоа што се врати на пливањето, спорта, доби сила што се вели да се вратиш на она што е твоја најголема љубов. Е, сега затоа што ја спомнавме керката, неправедно е да не го спомнеме синот на господинот Горан Бошковски. Затоа што ќе бидеш воодушевен ти и нашите гледачи кои ќе дознаат дека од 4 годишна возраст неговиот син е многу блиску до својот татко и му помага и го учи занаетот. Да, мојот помал син Спасе на 4 до 5 годишна возраст почна во почетокот на некој начин да ми досаѓа,
ми уништуваше работната маса, секогаш кој ќе не чекаше прилика. Пошто беше упорен, морав да му обезбедам некој парче дрво, да му давам некој постар од лето, чекам и да чука по дрвото. Од почеток тоа беше така чукање без некој цртеж, но потоа му поставив малку посложена задача со некои елементи и видов дека и понатаму е упорен, знаеше со сајати да работи по дрвото. Во наредните неколку години има неколку парчиња изработени, секако детски, меѓутоа секое наредно веќе е по-квалитетно од предходното и тие ги поклони на најблиските роднини. А вие сте горд што ќе имате свој наследник? Да, во секој случај и драго ќе ми биде ако продолжи со таа работа, пошто навистина копоничарството се троши многу време. Знаеме дека сега, во зависност од возраста, секоја личност има некои своји работи што го окупираат. Ако најде време да работи со копоничарството да продолжи, мислам дека има услови да напредува. И за разлика од вас, сега тоа има од кој да учи и малку му е полесно отколку вие што сте истражувале, наблюдувале сами како тоа да се работи резбата. Ова, драги наши гледачи, може да биде ваше, но не во рамките на заедничкиот ручек. Како ќе ви кажеме после джинглот подароци за ручек? Значи, најпрво да им ги доделиме подароците кои што Оксет ги обезбедува, ги дарува за нашите гледачи на празник Богојавление Водици, откако ќе не подсетат во која света река беше крстен Господ Исус Христос од Свети Јован Крстител на негова 30 годишна возраст. А потоа ќе кажеме како овој подарок може да биде и ваш. Може и уште поблиску. И госпоѓа Рада ќе треба да ни раскажува за обичаите и традицијата, многу богати на и поврзани со денешниот празник Водици Богојавление, но најпрво госпоѓа Рада да им поделиме подароци, да ги даруваме нашите гледачи кои што се дел од денешниот заеднички ручек и ќе не потсетат во која река беше крстен Господ Исус Христос. Гледач сигурно има. Добар ден. Здраво, добар ден. Бог се јави. За многу години. За многу години празникот. Андријана на телефон, како сте? Ние сме одлично, празнично расположени, уживаме во енергијата уметничка, спортска и духовна која што ја носат нашите гости и сакаме да ја почувствувате и вие. Како се чувствувате вие денеска? Дали бевте дел од манифестацијата Богојавление? За жал не, не бевме во можност, меѓутоа супер се чувствуваме, нормално расположени така? И со вашата емисија уште повеќе, ве гледаме секој ден. И сега максимално... Одлична енергија пренесувате, морам да ви признам. Ви благодарам многу. Јас мислам дека во овој момент посебно ќе ви израдуваме со подарокот. Откако ќе ни кажете во која река беше крстен Господ Исус Христос? Во реката Јордан, нормално. Секако. Во реката Јордан, вашето име и презиме уште еднаш? Андријана Маркова. Андријана Маркова, останете во режија да бидат испишани вашите податоци, значи вие добивате... ексклузивен накит од Оксет ве даруваме во вредност од 1500 денари. Е, сега веднаш го пуштаме и вториот гледач и за него имаме исто така подарок од Оксет во вредност од 1500 денари. Ете, Андријана помогна со одговорот, така што вториот гледач автоматски ќе биде добитник на подарокот. Добар ден! Добар ден! Бог се јави! Алепо Савајанева. Така? Среќен празник на сите верници и на вас во студиото. Вашите гости. Како поминува вашиот празничен ден? Супер, бев во црквата, каде шо живеем. И многу убаво поминав таму. Така. Земавте осветена вода? Да, обавезно. Секако, ја донесовте дома. Дали капнавте неколку капки во ручекот? Да, да, капнав. Сите си измисне дома шо бевме. Така. И така, тоа е за здравје. И сега уште да ве накитиме. А, може, не ли? Може. Да не? Не е на одмет да ја спомнете и вие реката во која што е крстен Господ Исус Христос. А, реката се вика Јордан. Секако, за никогаш да не се заборави дека тоа е светата река. Не се заборава тоа никогаш. Токму така. Драга наша Лепо Сава, и вие ќе оставите телефон за контакт, за да ви кажеме
како да отидете во продавниците на Оксет и да изберете накид за себе. Ви благодариме многу, среќен празник за вас. Е, сега ќе ни раскаже Горан како нашите гледачи исто така можат да бидат меѓу учесниците на Facebook кои што се надпреваруваат за ова парче кое што восхитува кога го гледате, меѓутоа посебно восхитува кога го допирате. Први морам да спомнам дека отпред повеќе од една година имам отворено профил, односно два профила за сега на Facebook. Така. Идејата ми беше првин да презентирам копаничарството, да може кој што сака да види вакво изработено дело. И покрај ова ги изработувам фотографии од сите резби во постапка како се изработува. Така да некој што е заинтересиран и да работи, може и доволно да да научи околу копаничарството, околу начинот на изработката. Значи, тоа е многу важно да го потенцираме, дека на вашиот Facebook профил ја има изработката не само на ова копаница, туку на сите останати, од почеток, од дрвото необработено до финален производ и буквално сите оние кои што се заинтересирани можат да учат. Да, има од цртеж па до завршена резба имаме фотографии по постапка на изработување. Сега, пошто видов дека има навистина многу интерес за околу купоничарството, има голем број на коментари, пријателите некогаш прашуваат околу големината, начинот на изработката, каде може да најдат дрво, каде да може да најдат лета, како да започнат едноставно. А сега отпред еден месец добив идеја и да изработам едно парче и да го поклонам на некој од пријателите, односно Facebook пријателка, така да за празникот 8 март една Facebook пријателка ќе го добие ова парче. Единствен услов е да аплицира со димензија на рамката на ова парче кое е фотографирано и објавено во фотоалбум. Значи, на Facebook ќе побарате Горан Бошковски. И таму имате упатства како да стигнете до оваа резба, затоа што ова е занает кој што бара и многу трпение и одзема многу време, а од моментот на договарање на овој заеднички ручек па до денес просто е невозможно да изработите нешто, затоа рековме дека ќе им објасниме на нашите гледачи дека ако ја погодат големината на рамката, да. Еве сега имаат можности да и да видат, некако поблиску да им дојде, за разлика од она што е нели фотографија поставена на Facebook, во тој случај ќе бидат добитник на ова вредно дело, кое што наши иселеници во дијаспората ги носат, ги разнесуваат на целиот свет, вашите копаници, нели, господин Јован? Да, да, има и доста резби, има испаднато надвор од нашата држава, има нешто во Швајцарија, Германија, Италија, Грција, Србија. Најчест мотив. Најголемиот дел се овдека негде како во нашата држава. Тоа е така, затоа што? Па затоа што оваа резба е посекако на македонците најблиска. Во светот има многу видови на резба, односно секој поднебне си работи на свој стил. Така да имаме барок, нешто во Индија се работат некои мотиви со други елементи, со слонови, со божествени и така натаму. Меѓутоа мислам дека нашата резба, копаничарството, е најкарактеристична со тоа што е врзана со верските мотиви. Така. И секогаш идеите се црпат од нашите манастири и цркви, каде што имаме оставено од предците едно огромно богатство. Имаме огромно богатство од традиција и обичаи поврзани со сите верски празници, ама оние водици е меѓу оние со најмногу обичај. Ајде сега да слушаме господин Рада ќе ни раскажува за обичаите кои што ги практикува со векови нашиот народ токму на овој ден. Значи на овој ден и спроти овој ден и вечерва. Така? Спроти Свети Јован, значи има безбројни обичаи. Како сночти, значи младите мајки остава надвор вода и едно јајце. Ова смета и три пати во знак на Светото Тројство му се молеа на Бог да ги чува нивните деца, нивните рожби. Тоа беше баш посветено за младите деца, се оставаше цвеќе. Ако има свежо добро, ако не суво и ако не, ние она што го знаеме, обавезно босиле китемија. Значи, и другото се бајле, ги носеа своите мали дечиња,
во неколку куќи, дали роднински или комшиски, каде што на дечињата им подарува по едно јајце и тие тој ден, значи зема вода светена од црквата и она вода што ноќта ја оставиле, тоа е во православието. Така, така, да ова, да. И ги капеа своите деца, им велеа да бидете румени, здрави и убави до крајот на својот живот. А вечерва, значи вечерва, ова, бидејќи овие денови до денес беа некрстени. Така? Значи, дури се сметало во некој краишто. Не само во нашава Македонија, тука Србија, Црна Гора, секаде кај што има православни христијани, се сметало дека всушност треба да биде сега новата година. Затоа што од утре, значи, деновите се сметаат за крстени и дека до сега, значи, не можеа да се венчаат, младите и се смета дека ова од утре бидејќи ќе можат да се венчат и тоа да биде како еден нов циклус, нешто ново, нешто убаво што ќе биде знак на љубов, што ќе биде знак на заедништво, на хармонија и вечерва остава една како да кажеме една тацна со што потемна боја, исто така како се вика една мала чинија со водичка и трипати му се моля, гледа во небото. Ги кажува, значи, најсесредно и најполнизно сите желби што сакаш, што сака Бог да им ги оствари. И се балјето кој останува, значи, мора на вистина да запаметат се оно што го кажале и реков едно јајце и земаат жолчката ја матат, а со белката прават шарки. И колку шарки ќе се направи со белката, толку желби ќе им се остварат. И мора да ги паметат сите желби, ако сака да им се остварат, треба да ги паметат ова цела година. И што е многу важно да кажам, дека за Ѓурѓовден се она што се прави, бидејќи зборувавме таа емисија, дека и тогаш има многу ритуали, се става под дружино дрво, додека сега, бидејќи дабот и оревот, се сметаат за најсвети дрва во христијанството, меѓутоа, бидејќи па ова борот е зимзелен, исто така е дрво под кое што нашите луѓе, кога имале проблеми, и за да бидат исцелени, седеле неколку минути под него, сите овие ги ставаат под бор. И затоа јас